се потпиша билатералниот протокол помеѓу Северна Македонија и Бугарија. По потпишувањето во Софија, министерот за надворешни работи Бујар Османи, по присуство на неговата колешка во заминување, Теодора Генчовска, рече дека се надева оти од денес ќе се отвори едно ново поглавје во односите помеѓу двете земји, почнувајќи од најобичниот граѓанин, па се до политичарите. Ви очекуваме поддршка од страна на Република Бугарија на овој пат на кој што почнуваме на пристапни преговори за членство во Европската унија. По незиниот говор, министерката во заминување Генчовска рече дека Бугарија силно ја поддржува интеграцијата на земјава во Европската унија. Им пожелаваме успех во пати којто одавна искат да поемат. Надявам се, че с общи усилия и с нашата подкрепа ще стигнат до там, където гражданите на Република Северна Македония най-много искат да стигнат, а именно членство в Европейския съюз. Успех! Но, по подпишувањето на протоколот, Кенчовска уште еднаш повтори дека Бугарија не го признава македонскиот јазик. Изцяло се съобразяваме с решението на Народното събрание. Както знаете, в двустранните си отношения с Република Северна Македония, България не признава техния официален език. Това обаче е малко по-специфично в контекста на все още на останалите 26 държави членки на Европейския съюз, като те имат своята позиция и по никакъв начин не може да ги задължим да приемат нашата официална позиция, но това, което можем да ви кажем е, че нашата позиция е гарантирана такава каквато е формулирана съгласно договора в целия пакет, за който вече споменах. Според Османи, на протоколот се работило много, со цел соработката да биде поблиска. Дека сите кои што беа вклучени максимално се вложиле за да има проекти, меморандуми, документи со кои што односите помеѓу нашите две држави отвараат едно ново поглавје, во кое што во сите сектори ќе се поврзуваат луѓето, бизнисите, различните институции со цел таа соработка да биде поблиска, поплодна, заснована на меѓусебна доверба како блиски пријатели. Генчовска потенцираше дека протоколот има конкретни рокови за имплементација и во преговарачката рамка се предвидени механизми за контрола на самата имплементација. Не се работи просто за билатерален протокол, затоа што неговата имплементација ја надгледуваат и преостанатите членки на Унијата, додаде таа. Протоколот ќе биде дел од преговарачката рамка на Северна Македонија со Европската Унија и содржи мерки за образовните програми, историјата, говорот на омраза и културата.